Професорке, една сте од подписниците на иницијативата за кандидирање на професорката Силјановска за председател на државата. Зошто се одлучивте на токму ваков потек и морам да кажам дека вашето име е едно од поголемите изненадувања, условно кажано, на листата од 27 интелектуалци подпишани. Зошто сметате дека токму професорката Силјановска е вистинскиот избор? Па јас сум свесна дека ќе биде изненадување, односно дека беше изненадување, особено затоа што мене во принцип нели во јавноста ме идентификуваат повеќе со СДСМ и мојот политички ангажман беше врзан за СДСМ како политичка партија. Меѓутоа, сепак да нагласам, ова не е иницијатива од позиција на нашите политички определувања, на сите долу подпишани. Мене тоа, тој аспект не ме интересира, сите таму се како индивидуи, туку е по лично убедување како граѓанка за конкретната кандидатка, во случајот професорката Силјановска. Принципилно сметам дека мојата подршка треба да се свати како подршка на кандидат кој што го сметам за независен и како граѓански кандидат, а потоа дали опозиционите политички партии ќе се надоврзат во смисла на што се нивните партиски и формални процедури, мене тоа ми е секундарно во смисла на тоа што не ми смета. Значи, потоа може да и партија да даде таа подршка. Мене повеќе ми се однесува на личноста подршката, во смисла да ја охрабрам и потикнам професорката Силјановска на еден таков чекор, што секако е многу одговорен и треба доста размислување и така треба да се свати подршката. А во однос на прашањето зошто токму професорката Силјановска, тоа се можам да кажам дека од две причини. Првата е затоа што професорката Силјановска е, како што веќе и на некој начин кажав, независна. Ако ја гледате долгорочно нејзината работа наназад, професорката знаела да соработува и со една и со друга политичка партија. Професорката знаела да критикува чекори политички една на друга, трета политичка партија. Значи, во зависност од аргументите кои што сметала дека држат. И во овој момент, како што е сега односот на политичките сили, политичката клима, контекстот во Македонија, особено после сите овие случувања што беа и со преспанскиот договор, со незаконот, јас би рекла, за употреба на јазиците, сметам дека е добро во институцијата на шеф на државата да имаме една таква личност како Нејзе. И дури и не е лошо да биде и со опозиционната политичка подршка во смисла на партиска и на тој начин да обезбедиме поголема рамнотежа и кочници во оперирањето на политичката власт. Како што знаете сите, нели, собранието и владата се сега во рацете на една владеачка политичка коалиција. А ако професорката Силјановска биде поддржана и од опозиционата, на некој начин и плюс со нејзината независна личност, мислам дека ќе се обезбеди некаков поголем баланс и кочници во оперирањето на власта. Мене лично, веќе дадов такви изјави, ме плаши таа неограничена политичка власт на една политичка гарнитура. Во Македонија во изминатиот период клатното оди од една на друга страна во однос на сите институции. Периодите на кохабитација, како што видовме сега со актуелниот, и заради вина на двете страни не функционира како што треба, а на штета на слободата и демократијата во Македонија, но мислам дека токму личност како професор Силјановска ќе може да обезбеди некој вид на враќање на работите во она како што Уставот ги замислува да функционираат меѓу тие институции. Така, споменавте вие дека не е лошо да има поддршка и од опозицијската партија за воспоставување нели една рамнотежа во системот во државата. Значи ли ова дека
ќе гледаме едно исто сценарио што се случуваше во 2009-та и 2014-та година, кога по истиот принцип група интелектуалци бара професорот Иванов да се кандидира за председател, и дали го толкувате ова како еден испробан рецепт кој сега може да се примени во случајот со Силјановска, која се чинам беше и да, самата еден од подписниците на иницијативата 2009-та? Мислам дека професорката Силјановска беше само во првиот, односно првиот, мандат, мандат. Видете, и знам дека и самата има некои дилеми во тој дел, меѓутоа јас лично тој го кажав и незе, меѓутоа и генерално еве и на јавноста и порано сум го кажала, ја апсолутно немам табуа или анатеми во тој дел. За мене политичките партии се сосема нормален дел од функционирање на политичкиот систем, ние така и треба да ги проектираме и така треба да стануваат со сите мани нели и слабости што сега ги имаме. Ако ние постојано им проектираме обратни тенденции или ги третираме како да се некако вид на криминални организации, тогаш тоа е веќе патологија на функционирањето на политиката. Значи, политичките партии се нормален, демократски, плуралистички, политички дел од функционирањето на системот. И јас немам проблем со тоа, но во јавноста на некој начин се дури се демонизираат, ако не и осудуваат, оние потези дали кандидатот е независен, дали кандидатот е партиски, и има за мене една вештачка или лажна дилема во смисла нели на способноста или интегритетот на кандидатот, дали доаѓа од партија или е независен. На крајот на денот, особено кај шефот на државата, работата се седува на интегритетот, на личноста. Јас лично имам нели партиско политичко искуство, можам значи како инсайдер кога да кажам, има може да најдете многу покритични и независни луѓе во партиите некогаш. Ниту пак ако не сте во партија, независни дека не значи дека утре нема да бидете зависен од некој што ве кандидирал. Меѓу другото, тоа е поврзано и со одговорот на моето прво прашање. Значи, јас знам и партиски кандидати што беа на функцијата, кои што биле со политички интегритети, делувале во системот онака како што им бара уставната позиција, така, иако се еве како што беше, не знам, Бранко Црвенковски или Киро Григоров или Трајковски како председател, значи имале ситуации кога се однесувале спротивно условно кажано или од она што е партиите, значи не е тоа буквално така, а обратно може да имате кандидати кои што еве како актуелниот председател Ѓорги Иванов, за кој што нели прво беше промовиран како независен, меѓутоа потоа имаше огромни критики дека е премногу така да кажам поврзан или сервилен дури на политиките на партијата која што го предложила. Имаше, ја знам, еве за нашава средина со законот за високо образование. Значи, не зборам дали се тие перцепции точни или неточни, ги има таквите. И во таа смисла тоа создава малце скепси кај оние кои што потенцијално би се кандидирале, ама да не ме обележат нели дека сум од ова или од она партија, не баре партиите нели се, како што кажав, криминални организации. Тоа е многу лошо во нашата политичка култура и јас искрено се надевам дека тоа ќе се менува. Во ситуацијата објаснувањето е буквално истото. Најверојатно, особено луѓе кои што доаѓаат од академската средина, се плашат до некаде од таквите етикети и ова им доаѓа на како некој вид на поелегантна формула, каде што практично луѓе кои што се надвор од партиите, еве во случајот академскиот сет би ги поттикнале или поддржале за една таква кандидатура, а потоа евентуално, а и секогаш ако збориме како политичка реалност, мора да имате и партиска логистика која што ќе ги тера изборите. Многу е тешко да се оди буквално како независен кандидат, особено на председателски избори, сите они кои што трчале избори било какви. Па од сад, да почнеме од собирањето подписи. Да, знаат дека тоа е многу комплексен процес, бара многу луѓе, труд, време, логистика и така натаму. А меѓу другото, за тоа и постојат политичките партии, затоа што на еден концентриран начин тоа го обезбедуваат.
Но, еве, заради тие такви дилеми, мислам дека овие формули испробани или не испробани постојат. Јас лично, професорката Селјановска би ја поддржала дури буквално кога би одела како кандидат на политичка партија. Јас се надевам дека политички партии ќе ја поддржат. И многу објаснив зошто сметам дека токму она како личност е најдобра во овој момент, во оваа клима, во овој контекст во Македонија. Навистина мислам дека ќе го отделотворува оној дел на надлежностите што во системот му припаѓаат на шефот на државата. Не може да се занимари фактот дека сепак е жена. Дали е подготвено македонското општество за председател жена, да имаме на таа позиција, да имаме на председател на државата? Јас мислам дека да, всушност дека кај нас не дека нема или некои скепси или предрасуди и така натаму, видите, во крајна линија луѓето кај нас се определуваат спрема дали партиско-политичката ориентација или евентуално прашањата кои што им се важни, а затоа што сме мала средина, не ретко е важна и личноста, бидејќи нели пола Македонија знае другата половина од Македонија во некаков дали приватен контекст, дали работен контекст и така натаму. А особено па кога стануваме збор за функција кој што е толку индивидуализирана како што е шефот на државата, и во таа смисла дури да има такви скепси и предрасуди, мислам дека тоа оди во прилог на аргументот дека нема да биде хендикеп, дека кандидатот во случајето е кандидатка. Само што едно подпрашање, бидејќи оваа тема веќе се начнува некако во јавноста, што мислите за тоа председателот на државата да се бира во собранието? Апсолутно не. Јас веќе ударно и кога кажав и во конкретнава ситуација за мојата поддршка и на кандидатката, мислев не само на личноста која што ќе ги отелотворува тие, ќе ги напри живи тие надлежности во политичката пракса, туку и како што е замислена институцијата во нашиот уставен поредок, има улога на кочници и на рамнотежа. Ние во нашиот поредок имаме ситуација во која што собранието на Република Македонија, ако го читате, нели, системот, например, не може да биде распуштен со заедничка одлука на извршната власт. Тоа е рецидив од собранијскиот систем. Од друга страна, ефективно во политичката пракса, владата е таа која што доминира, затоа што и тоа до некаде и секаде нормално, затоа што не може да постои влада без да има парламентарно мнозинство, значи тоа се истата групација во политиката, и во таа смисла шефот на државата со своите надлежности и фактот дека е непосредно избран од суверенот, значи од граѓанството, му дава специфична тежина дури наспрема својата политичка опција да може буквално некогаш со своите надлежности, особено во законодавниот процес, со ветото, со указите, да ги кочи работите, а и со авторитетот пред граѓанството кој што би го изградил како личност, да може да влие на политичките одлуки и процеси во овој или оној начин, меѓу другото и преку годишното обраќање во собранието и тековните активности. Ако го ставиме во да се бира во собранието, практично ние нема да имаме систем кој што е балансиран и врамнотежен во на смисла во кој што треба да постои во парламентарна република, да не правиме муабет за председателските републики. Значи, тоа би било едно многу лошо решение, каде што буквално и ако го комбинираме со нашата политичка култура, која што за жал не можеме да се пофалиме дека е многу слободарска и многу демократска како традиција, тоа е нешто на кое што тековно треба да работиме, ќе имаме уште по-груба варијанта на ова што сега го имаме во смисла на движење на клатното од една, условно кажано, партиска тиранија кон друга партиска тиранија. Така, но од аспект на цензус, мислам дека се споменуваат овие измени. Бидејќи цензусот, нели, се смета дека е речиси недостижен за председателските избори, па од тој аспект се споменува. Па не е тоа, тоа ние, видете, ако некој смета дека е недостижен, ние треба да работиме да биде достижен. Демократијата и слободата подразбират активно, ангажирано и одговорно
граѓанство, во услови кога државата кај нас, меѓу другото, нели, и со во политиката голем фактор игра и меѓу етничките договори, политичкото представништво, во особено во пострамковна Македонија е во одредени сегменти и од тоа детерминирано, извинете, сите ќе треба да се трудиме. Ви благодарам.